Ние ќе го направиме нашиот дел, но Европската Унија мора да покаже одлучност и да го намали јазот помеѓу очекувањата и испораката. Министрот за надворешни работи Тимчо Муцунски со порака до Брисел дека само така може да се гарантира долгорочна безбедност и стабилност во регионот. Дециден е дека македонските позиции се јасни, треба да се стави крај на билатерализацијата на интеграциите. Ние да го завршиме нашиот дел, но и Европската Унија да го намали оној јаз помеѓу креирани очекување и испорака, кој што очигледно постои спрема сите нас во регионот во последните години. Но истовремено ние имаме јасна позиција, кој што сум убеден дека соодејствува и со ставот на секој еден македонски граѓанин, дека треба да ставиме конечно крај на овој процес на билатерализација или неправди, бидејќи што доколку утре се прифати тоа што се бара од нас? Што доколку утре се случат уставните измени и за 6 месеци повторно сме во иста ситуација? И повторно ќе треба диалог, повторно ќе треба разговори, но повторно ќе биде закочен процесот на преговори. Секој успех на една од државите од регионот на европскиот пат е добра вест за сите останати, смета шефот на црногорската дипломатија која е во посета на Македонија. Оптимистички најавува дека нивниот фокус е до 2028 да бидат дел од Европската Унија, но очекува придвижување и на македонските интеграции. Ка секој ден изгубен на патот кон Брисел е загуба пред се на оние држави кои сакаат да се интегрираат во ЕУ, но губи и Европската Унија. И ќе бидам слободен да кажам, губи и светот. Денешните геополитички случувања не предупредуваат не само нас на Западниот Балкан, туку и сите дека на светот му е потребна силна и цврста обединета Европска Унија. Јас можам слободно да кажам дека не можеме да говориме за успешна европска приказна доколку во неа не се државите од Западниот Балкан. Муцунски не е загрижен од големиот број на амандмани кои грчките и бугарските европратеници ги поднесоа на извештајот за Македонија. Очекува Европскиот парламент да ја продолжи традицијата на извештаи кои што се позитивни кон напредокот врз основ на мерити, на критериуми и поддршката за што побрзо членство на Македонија во Европската Унија. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.